Јас сум Маријан Алексовски, еден од основачите на Светот на Биби, продуцент во Светот на Биби и во Toon Motion Studio. Светот на Биби од самиот почеток е создаден како место каде децата преку приказни учат за важни животни вредности, без притисок, без лекции, туку низ игра и емоција. Кога се отвори темата за финансиска писменост, сфативме дека тоа не треба да биде нешто комплицирано, туку раскажано на јазик што децата го разбираат. Затоа, заедно со нашиот тим на артисти, илустратори, сценаристи, аниматори и целиот тим од Светот на Биби, ги оживеавме и карактерите од Шпаркасе и ги споивме со Биби и Боби во една заедничка приказна. Наместо поими и правила, сакавме да создадеме приказна со која децата ќе се поврзат. Тука природно се поклопија и вредностите, идејата дека знаењето и навиките се градат од мали нозе. Така се роди и оваа заедничка приказна како едукативен проект што ги спојува креативноста и одговорноста од друга страна. Најубавото нешто беше што децата ја прифатија приказната како авантура, а не како поука. Тие се препознаваат во ликовите и низ нив ги разбираат пораките. А родителите често ни споделуваа дека по читањето се отвараат и разговараат дома за финансиската писменост, за штедењето, за вредноста на парите, но и за желбите. Затоа што навистина, што е тоа што значи вредност? За нас еден исто така голем успех е и тоа што приказната не завршува само со анимираниот филм. Направивме и сликовница, за да можат и децата и родителите заедно да ја читаат и да и се надоврзуваат на приказната во секое време. Таа продолжува во секојдневниот живот, низ прашања, разговори и заеднички моменти. Верувам дека вистинската општествена промена почнува многу порано отколку што мислиме, уште од детството. Кога децата учат преку приказни, тие не учат само факти, туку градат навики и вредности. На едноставен начин учат дека секој избор носи нешто со себе. Ако уште од мали ги учиме да размислуваат и да поставуваат прашања, тогаш создаваме генерации кои се посигурни и поодговорни. Тоа е и една моја лична мотивација за секој проект од Светот на Биби.